Грижата за природата и заложбата за чиста животна средина е долготраен и континуиран процес. За само 4 години направивме храбри чекори за заштита на природата. Во секоја општина создадовме нови паркови и зелени површини. Посадивме илјадници нови дрвја и преземавме успешни чекори за почист воздух. Имплементиравме современи комунални решенија, колекторски системи, депонии, пречистителни станици за третман на отпадни води. Направивме огромен напор за зачувување на статусот на светско наследство на УНЕСКО за Охридскиот регион. Ја прогласивме Шарпланина за заштитено подрачје и со тоа го добивме четвртиот национален парк. И не запираме, продолжуваме понатаму. Најдоброто за мојата општина. Социјалдемократски сојуз на Македонија.